Поевтина цена на водата, донација од 200.000 евра за Штипската клиничка болница, нова детска градинка во Сењак, изградба на дел од патот Шашаварлија – Кошево и изградба на улици се дел од ветените проекти на штипскиот градоначалник, а веќе остварени или во фаза на подготовки за реализација. Во новата 2018 година за развојни проекти од општинската каса се планирани 180 милиони денари. Парите на граѓаните ќе се трошат за веќе почнати и нови инфраструктурни проекти и за реализација на капитални проекти за развој на општината, што ги вети градоначалникот. Во 2018 година ќе работиме посветено на исполнување на условите за гасификација на општина Штип. Во буџетот за наредната година за капитални инвестиции се издвоени 180 милиони денари, кои меѓу другото ќе бидат насочени кон прва и втора фаза за обиколницата, финализирање на започнатите проекти за реконструкција на улици, но и изградба на нови патишта. Општина Штип планира да изгради патот комплексот Света Недела до село Радање, а за изградба на браната Отиња ќе има средства од Министерството за земјоделство. Четирикратно е зголемен буџетот за рекреација и спорт, спортски игралишта и реализација на проектот за изградба на аквапарк во Суитлокот. Успеавме да излобираме проектот Брана на река Отиња да влезе во програмата на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Детски игралишта со справи за деца, проектирање на аквапаркот, почеток на изградба на училишен затворен базен, реконструкција на трибините на градскиот стадион, трибини за помалите игралишта, четири пати повеќе средства за рекреација и спорт на учениците. На крајот, во своето предновогодишно обраќање, градоначалникот Бочварски им ја честита новата година на граѓаните, претходно ставајќи акцент на реализираните проекти во последниве два месеци откако стана градоначалник, најавувајќи ги приоритетните проекти за 2018 година.